најсовремената историја во западните општества случи 3 години. Они за една година ќе извргледат буквално сите останати нешта. Така што ово обединување преку овие демократски вредности на крај треба да биде продолжителна работа. Не завршува се со оваа лустрациона комисија. Знаете го вредностниот систем во Република Македонија. Во основа политичарите се моделот по кој граѓаните треба да се однесуваат. Погледајте ги политичарите, погледајте го моделот, погледајте го вредностниот систем и ќе дојдете на потребата зошто е потребен процесот не на лустрација, колку да не бидеме, да кажеме, туку процесот на прочистување на општеството, токму до една структура на луѓе, кој едноставно, ви кажав, расипи материјал, кој едноставно го загадува демократскиот простор. Дајте му на просторот кислород да може да се развива нормално, да може да диши демократијата во Република Македонија. Токму тоа е. Искуствата, она што го понудивме се искуствата, затоа што процесот е веќе поминат во одредени држави. Видете ги, да кажеме, чехословачкото искуство, видете го романското искуство, видете го полското искуство. Во основа можеме да градиме врз основа на искуствата на определени држави, видете ги каде се сега и видете каде е Република Македонија, а имајте во предвид каков беше стартот во 90-та година. Не велам дека тоа е, да кажеме, она што ќе не однеси во Европската унија. Меѓутоа, тоа е она што ќе не демократизира, ќе не направи систем во кој вистинските вредности ќе бидат поставени. Затоа што оваа категорија на луѓе едноставно го рефлектира системот на вредности кои тие го освојувале во претходниот систем. Тоа значи, сакате од медиокритетството, сакате од хипокризијата, од лицемерието, значи сето на најнегативно што, да кажеме, било карактеристика на нивниот вредносен систем во еден систем во кој тие само на тој начин можеле да успеат, едноставно ви го рефлектираат во новиот систем. Така што веќе не сакате да бидете заложник на тоа, едноставно сакате систем во кој вистинските вредности ќе доминираат, во кој луѓето со биографии, затоа што едно време се одеше во тоа дека се кандидираат луѓе без биографии, луѓето со биографии едноставно ќе бидат оној движечки, да кажеме, капитал на Република Македонија за еднината. Токму е тоа генералната цел на едно вакво законодавство или како и уште еднаш да потенцирам кои се целите. Можноста да не бидат злоупотребени досиеата за оценување на луѓе, затоа што премиерот тоа токму го кажува во своето интервју. Тоа е најстрашниот дел што една држава, со која една држава се сочува. Дека она што е ваше лично ќе биде злоупотребено за одредени политички или какви сакате други цели. И како ќе му направиме илустрација на председателот на државата? Не е прашање, повторно да не одиме на тоа председателот. Ако да бидеме доследни, треба комплетно да се направи илустрацијата. Таа возможно е. Видете, уште едно прашање. Лустрацијата е резултат на политички компромис. Не очекувате дека лустрацијата како процес ќе успе доколку не постои политички компромис за тоа. Тоа е реалноста во сите. Жабе дебатираме. Јадранка, ќе останат сигурно многу теми овде, дека мора да завршиме. Мојот стравот на поголемиот дел кои не сакаат повеќе да учествуваат во оваа дебата е една можеби сосема намерно дадена информација. Ова што сега ви го даваме само 10%. Најголемиот страв е каде се останатите 90 и што во тие записи потенцијално има како опасности за луѓето кои беа во кругот на прислушкуваните. Да, на првиот тој Дали е тоа важниот одговор кој обвинителот треба да навистина е многу важно, бидејќи ние тоа говориме, се злоупотребуваат податоци од тие разговори. Таму станува збор можеби за интимни бизнис разговори, не навлегувам, стотина личности беа во прашање. Значи, ние веќе имаме изјави и од наши политичари, Бучковски тоа го кажа веќе, дека на Конгресот се користеле во интервјуто што го правевме за нашиот неделник фокус, дека се користени такви методи и уцени на делоделегатите. Да не редам дека тоа не е прв пат. И друг пат ние сме имале исти вакви или слични изјави за овие 5-16 години, дека исто како на тие минати времења, повторно се користат овие методи. Каде се останатите 90%? Да, прашавме. Потоа по неколку недели беше кажано дека сите се дадени. Но мислам дека не е точно, затоа што ние и во судскиот процес што го водиме, нели, граѓанскиот овој, каде што новинарите ја тужиме државата,
наши колеги пред судот дадоа изјава дека имаат видено стенограми нивни со приватни разговори кои не се меѓу објавените, ниту меѓу предадените. Значи, но им биле покажани. Да. Значи, постоеле. За кои луѓе како сега понатаму се можеме ние да навлегуваме во други шпекулации, но тоа е битно, го спомна романскиот случај. Романскава министарка, што ја фасцинира Европа, нели, за правда, Моника Маковеј, таа стави клуч на таа тајна полиција, бидејќи имаше сомневања дека ги користат податоците од овие методи за уцена на политичари. И велиме како? Па сега нема ние да преговараме, не знам до кога како. Познати се искуствата. Ние треба само да се покаже дека сака ова мнозинство, што политичко мнозинство во парламентот, дека навистина сака, има волја да го спроведе овој проект во кој лустрацијата е старт. Се согласувам со Боцевски дека понатаму тој процес треба да се бутка. Ако и овој пат само вака нели се прави законот и потоа се нешто, кој знае што ќе искрснат и какви афери нели ние ќе се занимаваме наредните денови, да не излезе како во 2000-тата, бидејќи Звонко, кога го барав за изјава за весникот околу лустрацијата, беше заборавил дека во тоа време, како член на таа комисија со Зоран Тодоровски и уште некој, имале направено покрај законот за досиева и закон за лустрација. Значи, да не биде повторно, да ни се повтори истата сцена од тогаш, тоа зависи од Ова вечерва беше обид да ја држиме во живот темата. Дали, како што вели Јадранка, секогаш завршува така како што Бранко Црвенковски ќе прогнозира, дали и темата ќе умре и ќе биде потполно затворена, зависи од повеќе политички актери, дали ќе се обидат или не да isfinишираат. Јас ви благодарам што вечерва бевте мои гости и дебатиравме на овие две важни теми. Благодарам.